Рускиот енергетски гигант Газпром ја спроведе денеска заканата дека ќе ја прекине доставата на гасот до Полска и Бугарија заради нивното одбивање да го платат овој енергенс во рубљи. Реакцијата на Газпром следува откако рускиот председател Владимир Путин побара од така наречените непријателски држави да почнат да го платјаат гасот кој го купуваат од официјална Москва во рубљи, нешто што и Полска и Бугарија го одбиваа досега. Барањето на Путин се смета како обид да ја засили позицијата на својата валута, која беше зафатена со западните санкции. Сите држави кои го купуваат рускиот газ треба да отворат сметки во Газпромбанк, на која ќе уплатјат евра, а потоа банката тој износ ќе го претвори во руската валута за да го купи гасот. Бугарскиот министер за енергија Александар Николов изјави дека Бугарија може да ги задоволи потребите на корисниците во својата држава барем уште еден месец, а владата на Петков добила најава дека доставата на гасот од Газпром ќе биде прекината пред само еден ден. Тој като, както веќе споменах, всички трговски правни отношения са спазени, очевидно е јасно, че към момента природния газ се използва повече като политическо и економическо оръжие в формат на водената война, а не правно-търговско отношение. По правно-търговските отношения българската страна няма абсолютно никакви нарушения. България няма да води преговори под натиск и с наведена глава. И България не се продава и не се поддава на каквато и да е цена и на който и да е търговски контрагент или друга трета страна. Во своето сообщение, Газпром ги предупредува Полска и Бугарија да не преземаат неовластени количини од гасот кои минува низ нивните држави на пат кон други клиенти. Доколку тоа го направат, испораките за транзит ќе се намалат за волуменот на гасот кој овие две држави неовластено би го презеле, тврди Газпром. Ние не сме Русија, одговори бугарскиот министер. Относно Србија и Унгарија. България е лоялен партньор към всички съседни държави. България не е Русия. Когато ние имаме възможност, ще помагаме на всички наши съседни държави. Имаме доволно резерви природен газ, порача и полската министерка за живот на средина Ана Москва. Ние сме всушност ефективно независни од Русија веќе повеќе години, а складиштата ни се речиси 80% полни со газ. Нема да има проблем за нашите корисници. Od pierwszego dnia wojny komunikujemy, że jesteśmy gotowi na pełną niezależność od rosyjskich surowców. W związku z tym PGNiG otrzymał w dniu dzisiejszym informację, iż wraz z dniem jutrzejszym gaz rosyjski z kontraktu jamalskiego nie będzie płynął. Jednocześnie ostatnie lata i intensywne, konsekwentne działania i nasza polityka inwestycyjna inwestycje w infrastrukturę, która doprowadziła do możliwości dywersyfikacyjnych, pozwalają nam się czuć po bezpiecznej stronie. Додека Полска и Бугарија се првите држави во Европската унија кои останаа без рускиот газ, тие не се единствените земји кои одбиваат да го платјат овој енергенс во рубљи. Меѓу земите кои потврдија дека продолжуваат да примаат нормални количини газ се Австрија, која и натаму одбива да го платја гасот во рубљи, а оваа држава речиси 80% од својот газ добива од Русија. Слично и Германија, која во поглед на енергенсите е најмногу зависна од Русија, одбива да го платја гасот во рубљи. Единствена земја на членка на Европската унија која засега го купува рускиот газ во рубљи е Унгарија.